Почитувани гледачи, емитуваме регионални вести за првиот ден од оваа работна недела. Во Центарот за јавно здравје Тетово денес почна вакцинацијата против сезонски грип. За прв пат годинава вакцината е бесплатна за лицата над 65 години со пензија помала од 14.480 денари. Од денес во Центарот за јавно здравје Тетово започна вакцинацијата против сезонскиот грип. За прв пат годинава вакцината е бесплатна за лицата над 65 години, со пензија помала од 14.480 денари. Како што ни информираа од Центарот, овие лица потребно е да добијат упат преку својот матичен лекар и по пат на мој термин да се јават за вакцинација во Центарот за јавно здравје Тетово, со себе носејќи чек од последната пензија. За сите останати лица кои сакаат да се вакцинираат, можат истото да го направат без закажување, при што вакцината ќе ги чини 650 денари. Вакцинацијата не е задолжителна, но се препорачува како ефикасна превентивна мерка против сезонскиот грип за лица над 65 години, лица со хронични болести, како што се кардиоваскуларните и пулмоналните болести, но и за здравствените работници. Дека најдобриот начин на заштита на сезонскиот грип е земањето на вакцинацијата. Тоа е најдобрата превентива која се прави и токму оние групи што погоре ги спомнав, што се најзасегнати, би било полезно да ја земат вакцината на грип, која ите како ги заштитува во овие зимски денови, зимски периоди, каде што паѓа имунитетот на организмот, поради ладното време надвор, поради собирањето во простори, собирањето каде што има повеќе лица, како што се и школите, и градинките, и јавниот транспорт, и други места, како што се местата каде што излегуваат младите, и кафичи, и кафулиња, каде што концентрацијата е поголема внатре во еден помал простор, каде што и многу полесно се шири вирусот на грипот, и поради паѓањето на имунитетот, затоа најдобрата превентива за сезонскиот грип е земањето на вакцината против грип. Како што објави Министерството за здравство на Република Македонија, вакцинацијата против грипот за сезоната 2018-2019 година започна денес во сите центри за јавно здравје во државава. За таа намена Министерството набави 41.000 доза од вакцината, од кои 28.000 дози ќе бидат бесплатни за лицата над 65 години со пензија помала од 14.480 денари, односно со просечна и подпросечна пензија, како и за оние кои немаат пензија. Над 200 деца во Гостивар се наоѓаат на листа на чекање за упис во градинка. За да се задоволат потребите и барањата на родителите, неопходно е да се отвори барем уште една детска градинка. Трите градинки во склоп на јавната установа Детска радост во Гостивар се претесни за да ги соберат сите дечиња пријавени за упис. Кај родителите постои се поголем интерес, што ја прави листата на чекање долга. Моментално на листата има над 200 деца. За да може да се задоволат потребите и барањата на родителите, неопходно е да се изгради барем уште еден објект. Листата на чекање во моментов значи е намалена, но сепак е голема. Над 200 деца повторно чекаат на листа на чекање. Мислам дека 2019 од страна на Министерството ќе имаме одобрено проект за изградба на нова градинка од капацитет од 100 деца, но тоа ќе почекаме времето да ни го донесе. Најголемата радост на нашиот град, мисламе, нова градинка. Најголеми реакции на незадоволство поради недостиг на градинка досега стигнувале од родители од околните гостиверски населби Дутлок, Циглана, Малеарди и други. Тоа се должи на фактот што објектите на трите градинки, Пролет, Цветови и Пчелка, се лоцирани прилично блиску еден до друг. На последната седница на Советот на Општина Гостивар беа усвоени одлуки со кои се овозможи отворање на центри за ран детски развој, еден вид градинки за престој на деца од 3 до 5 години во селата Чегране, Равен и Форино. Инаку во гостиварските градинки бројката на згрижени деца се движи околу 720, што го надминува капацитетот и резултира со преполни групи од над 35 деца. Пред крајот на подготвувањата на зимниците се купува зелката. Родот годинава е богат, велат пазарџиите, а цената е иста како лани.
Подготовката на зимница и незиното складирање во помошните простории на секое семејство е речиси пред крај. Во традиционалната колекција на разновидни салати, намази, сладка или турши, речиси пред крајот се купува зелка. Зелениот пазар во Тетово изобилува со овој зеленчук, за кој нутриционистите велат дека една мала порција кисела зелка ги задоволува дневните потреби на витамин С кај човекот. Родот годинава е богат, велат пазарчиите, а цената иста како лани. Сезоната на зелката е почната, градот е многу голем. Цената е како свака година иста, се движи од 10 до 20 денара. Продажбата е значително намалена годинава. Мислам дека уште е малку рано, пошто годинава е времето за прилично е многу топло за ова време. Мислам за приближно за околу 10 до 15 дена ќе започне почне има народот да дојде да зема, за да што сака зелката значително поладно време. Ако се става у топло, ќе се раси. Долги години наназад цената се движи во истите граници, што отприлика ги покрива само производствените трошкови, смета Слободан. Прилично треба да биде барем 15 денара. Од 15 до 20 денара се движи, да не биде например, под 15 денара. За да излезе трошковите, например, зашто мало се скапа и нафтата и остало све друго. Се значително е зголемено овој период. Овој период највише се бара зелката, компирот и јабуката, која значително годинава има многу голем род, а многу е ниска цената. И ептен катастрофално. Јабуката се движи од 10, 15, најдоброто 20 денара. Зелката исто така влијае на подобрување на расположението и го намалува стресот. Помага во лекувањето на црниот дроб, го зајакнува имунитетот и му оди во прилог на цревниот тракт, бидејќи е богата со пробиотички култури. За еден ден полицијата има регистрирано три физички напади на полошкото подрачје, во кои се користело и остри предмети. Полицискиот билтен бележи и сообраќајка во која една жена се здобила со тешки телесни повреди. 16-годишник од гостиварското село Чегране вчера вечер во салон за забавни игри во Чегране. Најпрво физички се пресметувал со 17-годишник од истото село и негов роднина, а потоа од панталоните, извадил нож и му нанесол убодна рана во левата нога. Извршен увид обезбеден е 16-годишникот. Пронајден и одземен е ножот за вештачење и се работи на целосно расчистување на случајот. Истиот ден, 34-годишен тетовец вработен во спортска обложувалница на крстосницата на улицата Јн. Јане Сандански во Тетово. Физички бил нападнат од две лица, од кои едното го знаел, кои во меѓувреме оштетили еден телевизор во објектот, пошто на брзина го напуштиле местото. 18-годишникот од овското село Челопек па вчера пријавил дека околу 1 часот на улица Јордан Златановски во Тетово, каде што претходно го паркирал своето возило и отишол да го земе, физички бил нападнат од две непознати лица. Се преземаат мерки и активности за расчистување на сите три случаи. На локалниот пат Тетово Требо се случила сообраќајна несреќа во кој учествувале две патнички возила. Опел Вектра со тетовски регистарски таблици, што без дозвола го управувал 22-годишникот Требош и Форд Мондео со српски таблици, управувано од 28-годишна српска државјанка од Валево. По несреќата со патничката од Вектрата од Требош, со задобиени повреди пренесени во тетовската клиничка болница. Извршени увид се утврдува причината за незгодата, околностите во кои се случила и се друго. И овој викенд полицијата ги контролираше возачите со која брзина се движат со нивните возила во и надвор од населено место. Во акцијската контрола спроведена викендов во Тетово откриени се вкупно 20 прекорачувања на максимално дозволената брзина, од кои 14 надвор и 6 во населено место. Едно од нив било за повеќе од 70 км на час. На прекршителите изготвени им се 16 мандатни, еден прекршочен платен налог и три писмени опомени. Во Гостивар пак вкупниот број на откриените прекршоци изнесувал 29. Сите биле регистрирани надвор од населено место, а тројца возачи ја прекорачиле брзината за над 70 км на час. Констатираните прекршоци во вчерашната акцијска контрола, реализирана од 12 до 18 часот на гостиварското подрачје, санкционирани се со 27 мандатни платни налози и две писмени опомени.
Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат дека глобата за пребрзо возење се движи од 45 до 400 евра, со тоа што на оние кои ја пречекориле брзината за повеќе од 30 во населено место и за повеќе од 50 км на час надвор од населено место, ќе им биде изречена и времена мерка од земање на возачката дозвола од 3 месеци до 1 година. Раководството на секторот за внатрешни работи Тетово денес се сретна со основното јавно обвинителство Тетово со цел целосно расчистување на сите случаи од предходните три дена, во кои непосредно беа инволвирани членови на навивачките групи Војводи и Балисти и изготвување на соодветни поднесоци. Денес имавме сончево време со умерена облачност, суво и стабилно. Утринската температура се движеше од 3 до 6 степени, а дневната од 14 до 18 степени. Според прогнозата на метеоролозите, времето утре ќе биде сончево со умерена облачност. Утренската температура ќе се движи од 2 до 5 степени, а дневната од 15 до 19 степени. Временската прогноза беше последната содржина од денешните регионални вести. Ви благодарам за вниманието и пријатно.